Производителите на домати од Струмичко чекаат владата да ја донесе одлуката за интервентна субвенција од 4 денари за секој предаден килограм во преработувачките капацитети што ја најави Министерството за земјоделие. Семејството Ковачеви од Куклиш слушнале за најавената нова мерка и сметат дека овие дополнителни 4 денари само ќе облажат состојбата на терен, а не дека ќе заработат од годинашново производство. Не на покрива. Ни 8 денара, ни 10, не на покрива ништо. На таа цена, една семка 7 денара, едно кило 5 тон 7 денара. Не на покрива, ама нема дека да одаме. Нема. Нема дека да одаме. До кое се слагаме? Куто без пари за маа работа. От 20 денара почнаваме, кранена, без пари. С тия пари, 4 денара, не може никога да се. Ама молаш, увикаш, нема да ги дадаш и да му дадаш на него. Да не остану нивата. Тај начин друг, не. Заради пренатрупеност на пазарите во обкружувањето од минатата недела целосно закочи откупот на доматите во Струмишкиот регион. Земјоделците реагираат и производството почна да им скапува понивите. Министерството за земјоделство предложи дополнителни субвенции за земјоделците ако произведените количини ги предадат во конзервни фабрики. За да се стабилизира пазарот но и откупот на доматите, владата планира да донесе одлука за интервентна субвенција од 4 денари за секој предаден килограм домати во домашните регистрирани преработувачки капацитети. На терен и понатаму има огромни количини на зрели домати кои што чекаат пласман и откуп од трговци, но и од домашните преработувачки капацитети. Неофицијално, владата уште утре ќе расправа за интервентната субвенција со што земјоделците, освен постоечките 3 денари, ќе добијат плюс 4 или вкупно 7 денари од државата, ако произведените количини од домати до 15 јули ги предадат кај регистрираните домашни преработувачки капацитети.